Два телефонски број, адреса на лабораторија во Гевгелија и имејл по кој ќе стигнат податоците за коронатестирањето. Ова го има на документите во кои Телма имаше увид. Врз основа на такви документи беше направена и грчката новинарска сторија, дека во казино во Дојран се издаваат лажни негативни коронатестови на грци кои одат да се коцкаат преку границата. Кириош Андреас Хелас Анастасиос. Кога свртевме на бројот кој стои на документот, се јавија од лабораторија во Гевгелија. Ели медико повелета? Ели медико? Целото име на лабораторијата е Ели Медика Плюс. А скратеното име, без плюс, го носат уште три здравствени фирми, од кои две се директно поврзани со Ели Медика Плюс. На бројот на лабораторијата ни кажа дека брзите антигенски тестови се готови за нешто повеќе од половина час и чинат 1000 денари. Го испраќат електронски на имејл од истата адреса која стои на документот. Ели Медика е лабораторија која преклани во јуни беше фатена како лабораторија која без дозвола врши коронатестирање, но потоа добива лиценца и како Ели Медик без плюс е заведена во секојдневните билтени на Министерството за здравство. Во корона билтенот од 4 јануари оваа година е заведено дека во Ели Медика се направени 130 тестови. Еден од пријавените за тој ден би требало да биде тестот на новинарот Христос Николаидис, кој го правеше прилогот и тврдеше дека не му бил земен бриз, а добил негативен тест во казиното во Дојран. На тестот стои време дека е правен на 3 јануари во 14:33. За тоа ден ноќи, за Дојран е пријавен само еден заболен од коронавирус, без да се прецизира колку има вкупно тестирани и колку се странски државјани. Ели Медика има седиште во Струмица, а Ели Медика Плюс е лабораторија во Гевгелија. Кога се слушнавме со доктор Ѓорѓи Јанев, кој се јавува во регистарските влошки на две од вкупно три Ели Медика во централниот регистар, негираше поврзаност со сите фирми со исто име. Иако во документот од сајтот на јавни набавки, тој е заведен како лекар специјалист по трудова медицина, а за Ели Медика стојат податоци покрај за Струмица и за биохемиска лабораторија во Гевгелија. Ни рече дека надлежните си вршат истрага. Побара и му пративме прашања по мејл. Од МВР за тековната истрага не соопштува детал. Ни беше потврдено дека веќе една недела во повеќе казина и во Дојра и во Гевгелија се вршат проверки на сомнежите за издавање на лажни негативни коронатестови. Одземена е документација од два правни субјекти од Дојра и од еден правен субјект од Гевгелија. Во лабораторијата пак е вршен и увид во компјутерската евиденција за странските државјани кои се пријавиле за тестирање. Од МВР не сака да потврдат дали Ели Медика е проверуваната лабораторија во нивната истрага.